по почетокот на подготовките и оние турнири што беа во Добој, во Охрид и пријателскиот турнир во Турција. Прв официјален надпревар за Еврофарм Пелистар. Суперкупот 26-30 против Вардар. Ваш коментар за овие 60 минути. Па добро, нас осим да им честитаме на играчите на Вардар за победа и за освоениот трофеј во Суперкуп на Македонија, не ни преостанува ништо друго. Значи, играме доста променливо, ова не ни се случува прв пат и мислам дека во сите фази мора да се подобриме на ракометна игра, што се во одбрана, транзиција, во напад, во транзиција, во одбрана, така да мислам, ако тоа не го поправиме, ќе имаме големи проблеми. Да, имавте гол, речи се, до 55-та минута, оние 4 разлика на крајот и не се реално слика, меѓутоа, еве, ваш коментар за што пресуди за победата на Вардар? Добро, се е реално. Значи, Вардар заслужено победи, има огромна желба, значи, одеа што се вика, она не у жаргон, кажуваме крвнички на гол, одеа, доека нашите играчи на пола игра во напад и доста е загрижувачки што не спроведуваат она што се договараме као припрема за надпревар. Тоа е проблем и тука мора да реагираме ние стручен тим. Ве очекува надпревар од Лигата на шампионите веќе наредниот викенд, односно наредната недела. Може ли нешто да се исправи и што да очекуваме од надпреварот со коштот? Секако дека може. Значи, од секоја утакмица мора да се извади поука, значи мора да анализираме добро, да ги поправиме тие детали, да видиме и спремно да дочекаме прво коло од Лига на шампиони. Што значи овој пораз за Еврофарм Пелистар на почетокот на сезоната? Ке се менува ли нешто во тактиката, во концептот? Во тактиката и концептот нема се менува. Значи мора да биме, мора да почитуваме договор. Значи, ако се договараме да играме борбено агресивно во одбрана и да правиме прекиди на игра, а ние то не го правиме на утакмица, онда е то проблем. И ако се договараме да се напаѓа на гол како што се напаѓа, значи, ракометно, тогаш имаме проблем. А то денеска го демонстриравме во двете фази.